208 ученици од основното училиште Сан Домасе во село Баница добија нови простории за настава. Целосно е променет ликот на ова училиште, што многу ги радува децата, но и родителите. Велат дека училиштето сега е пријатно место за учење. Убаво, много убаво. Са за сајно убаво. Понапред не беше, ма сајно убаво. Убаво школото и за децата убаво, и за нас, човекот, и за сите. Много убаво школото. Што е реновирано? Какво беше порано? Порано беше старо. Са е новинирано, са е много по-убаво дойде. Реконструкцијата на училиштето во Баница следува поунаа на подрачното училиште во Добрејци. Директорката на двете училишта вели дека решиле голем проблем, бидејќи зградите се дотраени и имало потреба од сериозни зафати. И ме радува фактот што и овие ученици, после долги години, ќе имаат соодветни услови за настава и за нормално одвивање на воспитно-образовниот процес. Задоволството е огромно. Сенсот на нашата општина и градоначалникот Костадин Костадинов е на високо ниво, затоа што за да биде и успешен овој проект требаше повеќе дозволи, елаборати. Тука би ги спомнале и секторот за урбанизам, кои несебично со цел тим беа вклучени и се испочитува времето на аплицирање за... Реконструкцијата на училиштето Сан Домасе во Баница чинеше 9 милиони денари. Парите се обезбедени од Општина Струмица и Министерството за образование и наука. Со самата реконструкција беше променет целосно кровот на училиштето, секако оштетениот малтер внатрешно и надворешно е сменет, изменета е подната облога, нормално вметната инсталирана е нов котел на пелети и секако реконструирани се комплетно санитарните јазли. Училиштето Сан Домасе во Баница е деветолетка, бидејќи е подрачно училиште на истоименото во Струмица. Дел од учениците, доколку сакаат, наставата можат да ја посетуваат и во Струмица.